ТВ имаат платено реклама, сите до еден биле на некој начин гонети од Бојан Јовановски и од Катица Јанева. Дали почнавте да снимите? Дека случајот Империја целосно онаа шема креирана лажно и дека сега и Љубомир Јовески од оваа шема влезат, бидејќи тој го даде овој предмет на обвинител повторно да го работи. Не би го разбирам прашањето. Сакате да ме убедите дека случајот Империја е лага и Љубомир Јовески кој што го предаде сега да наработи понатаму е мешан во оваа шема? Јас прво не сакам никој ништо да убедам, најмалку вас. Сакам само да докажам дека сум чист. Тоа ќе го докажам. Ако има судски процес утре, случајот Империја, меѓутоа сакам да нагласам дека случајот Империја е случај кој што е отворен за изнуда на пари. Затоа што и со начелното плавно мислење на Врховниот суд тие не биле овластени тужители, затоа што се превземени предмети кои што се од 2002 година, 18 години стари, затворени со обвинителски резолуции, што не е нормално, погледате ги го изјавите на сите обвинители, кои што денеска што ги затвори да се во Советот или Вишното обвинителство, и доколку сум сторил криминал, сигурно дека ги искочам да одговарам пред јавноста. Ама тоа ќе го докажам во секој и пред вас и пред собствените. Јас сум човек што вработува 3000 луѓе, најголем плаќач на данок во оваа држава и нема да дозволам моето лице и институцијата на моите деца и моите свесно да го паѓаат вакви накази како Бојан Јовановски и Катица Јанева. Господине Камчев, во судница рековте дека и обвинителката Лиле Стеванова се обидела да ве корумпира. Може да објасните околу тоа и рековте дека и нејзи е местото во меѓу обвинетите. А вие мислите дека еве просто прашање. Кој подпишува? Катица Јанева давала налог на кого? На обвинител Лиле Стефанова? Кога сам сум слушал како таа давала наредби на Лиле Стефанова, кои што биле противзаконски. Доколку биле противзаконски тие наредби, зашто Лиле Стефанова не ја пријавила Катица Јанева кај Љубомир Јовески и зашто не го почитувала законот за обвинителство? Ајде објаснете ми. Доколку тие наредби на Катица Јанева биле противзаконски, таа ја присилувала Лиле Стефанова да го прави тоа што го правеше, зашто таа не го пријавила до надлежниот обвинител дека имала притисок од Катица Јанева? А улогата на Весна Демишкова? Многу е јасна. Тие мерките што ми беа продадени од братот на судиката, од кого се добиени? Ама еве прашувам, значи мене ми понуди спогодба. Има и доказ за тоа во обвинителството. Спогодба братот на мојата истражна судика. Со исти бројки кои потоа не ги пунуеше Бојан Јовановски и Катица Јанева. Како вие, ајде кажете ми кој друг адвокат има посебни истражни мерки и копија и ви нуди спогодба дека доколку дојде до процес, истите тие ќе бидат изменаџирани по скала на плаќање. Па јас да сум сакал некого да подкупувам и да рекетирам, ќе платев на почетокот и немаше да има процес. Јас бев убеден дека апсолутно нема никакво дело и вина против мене. И они тоа многу добро го знаат. Ја тоа ќе го докажам дека е така. Они тоа мисле дека ќе седам овде и ќе седам некој за да може да ме гнети и да ме прави. И ја мислам дека јас со ова што го направив голема заслуга на оваа држава. Еднаш за секогаш да се исчисти тоа зло што функционира во овој систем. И немојте да ги етикетираме сите суди и обвинители, збориме за 2-3% на тие луѓе. А сите им даваме етикета дека тие се нечестни, корумпирани и лобови. Како стигна снимките во јавност? Тоа беше многу битно прашање кое што не е одговорено. Битно е за јавност, а повеќе колку за случај. Само еден како? Снимките како? Видете, јас колку што искочија потоа и документите, веројатно се искочени. Ама снимките вие сте ги снимале, сами кажате во судот. Ама јас ги предадов до овластените институции. Како искачаат документите од таму? Јас ниту сум имал изјава моја, ниту сум имал снимки, ништо. Јас ги предадов и оригиналните хард дискови и оригиналните снимки до обвинителството, кое што потоа иделе од обвинителство до основен до апелација. Каде у тој круг е тоа искачано? Тоа ја не можам да кажам. А господин Камчев, како ќе го објасните тврдењето на обвинетиот Бојан Јовановски дека со помош на бугарски и американски пријатели всушност вие сте го документирале обидот за ваша корупција? Значи кој уствари снимал? Видите, снимав јас лично во секоја куќа објект, суд. Еве имате ситуација пред една недела кога неговителката го тепала детето. Кога ќе се десат такви дела, тие камери се поставени докажано во мојата куќа пред 4 години. Не се поставени дента. Коридорот кај што тие иделе и правеле е забележан на тие камери. Јас имам многу пријатели и во Софија, и во Америка, имам компании низ светот
И нормално е да се консултирам со тие луѓе оваква ситуација што ми правеа мене, пошто ми се многу блиски пријатели. Јас лично ги снимав сите работи преку мојот мобилен телефон и за тоа има докази и ќе ги видите доказите сите во обвинителството. Господине Камчев, каква е улогата на господинот Венко Филипче на состанокот што го спомнуваше? Каков проект се работеше? Не би те репроектот, пошто Бојан Јовановски владаше све што збори глупости и имаше идеја да прави некакви јавни приватни партнерства и бла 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 бла. Беше еден состанок од мене не потврден, без интерес ниту од министерот и мислам тоа беше само муавет. Не можам да тврдам, Зохи ја призна спокойно, Зохи работеше кај мене во компанија 2-3 години. Беше потоа многу близок пријател со Бојан Јовановски, комуницираше, во првите моменти кога влегол во притвор помагаше, беше тука, што се случи потоа не можам. Господине Камчев, мора да го објасните моментот со господинот Филипче, затоа што рековте дека цела поставка ја почнавте за да го расчистите судството за правата, нели веројатно сакате и да немаме корумпирани политичари. Со каква идеја дошол на тој состанок господинот Филипче? Дали знаел дека вие ќе бидете таму и дали знаел дека ќе се предложи бизнис идеја? Јас и Венко Филипче сме долги години пријатели. Значи, преку 20 години. Венко работеше и во нашата болница одреден период. И Венко ми е пријател и ќе ми биде пријател. Бојан Јовановски имаше некоја идеја да се прави некоја јавно приватно партнерство за некаква болница. Ние му рековме дека тоа не држи вода, дека он може преку негови врски тоа да го излобира и тоа беше целта на состанокот. Апсолутно да имало било што, да имало барање од Венко Филипче, да барал цеста, да знаете дека сигурно ќе беше пријавен. Господине Камчев, тоа истото прашање. Дали мислите дека Катица и Бојан Јовановски ви влегле во оваква отворена, директна игра да ве корумпираат без сериозна поддршка од уште помоćен врв во власт? Да ме рекетираат. Да ве рекетираат, да. Идната близина беше исклучително близка. Веројатно ако се пуштат сите материјали по лицепапката, сето тоа ќе го чуете ви и ќе сватите за каква близина се работеше. Таму е најголемиот проблем што алчноста на Катица за пари беше клучна, мислам, оваа работа. Телевизијата беше алатка како потоа да с големи моќта, повикувајќи функционери, секојдневно обвинители, суди, правејќи им се пријатели слично. И он ги продаваше на бизнисмените сите тие луѓе како негови блиски пријатели, преку кои може да заврши работа, да излобира, да него и некој слично. Мислам дека да не грешам душа, ама 99% моќта на Катица беше огромна, вие тоа добро го знаете, а Бојан е исклучително интелигентен човек и успеа тоа се да го искомбинира, да го спакува и да го продаде на сите како Во еден од исказите, односно во првиот исказ велите дека од кога издавал одсуствено со премиерот, Боки дознал дека е пријавен. Мислите дека господинот Заев го предупредил Бојан Јовановски? Ни еден исказ, ја немам дадено дека Боки Јовановски дознал од премиерот. Тоа е мој исказ, нема таков. Јас само од кога го пријавив Боки, со него прекинав сите комуникации. Апсолутно сите. Јас само му кажав на Зоран Илевски дека сум го информирал премиерот на преса и дека што сака нека ми да работи. Само што го рече дека торбата што не се вратила во вашето. Па видите, он е човек што не знае што збори. Дека ја кажува дека торбата е земена од неговата куќа од неговите родители. И он мислам, апсолутно лага. Пак дискови кои тие дати, он рече за 2 дена после тоа се во обвинителство, ќе се видат сите камери, ќе видите кој лаже. Ово искаш што го кажам, не сме и ова што го изјавам, е 100% точно вистина. Значи нема ниту една лага, ниту некого сум заштитил, ниту некого ќе заштитил. Пробав да успеам да се изборам за правда во оваа држава. Тоа ми беше мисија. Јас стварно не можам да... Вие, како да ви кажам, завршите Боки сигурно. А каде, дали се делел, колку се делел, кој на кого, и јас верувам дека е делен на некој, ама кој ги зимал парите, не знам. Прво немаше никаква акција.
Истина луѓе, секојдневно во компаниите доаѓаат луѓе од управа за приходи на контроли, дојдоа од Министерството за внатрешни работи, најкултурно, најрегуларно, 20 инспектори во едната од нашите фирми да ги побараат документите за продажбата на артиклите што се продадени од компанијата Монт, мајци, поточно на компанијата Полиестер. Ние со компанијата Полиестер соработуваме повеќе од 10 години на истата оваа работа. Ние во таа сделка, Монт како фирма, ги има набавено маиците за 2 евра, а ги продало за 3,5 евра. Остварил супер профит, платил данок на државата, платил данок на добивка, платил ДДВ. Ние во таа цела конструкција, што ја правиме нон-стоп секојдневно, имаме испратници, имаме фактури, констатираа луѓето од Министерството за внатрешни работи, сватија дека апсолутно се е чисто и дека сме добиле наплата од прилика 40%. Ние сме дали опомена на тужба на Полиестер, меѓутоа Полиестер е наша традиционална фирма. Ние законски чекаме да ни ги плати средствата, пошто имаме законски рок. Од кога ќе ни ги плати Полиестер средствата, ние тогаш ќе затвориме таа трансакција. Ние немаме никаков контакт директно ниту со ВМРО, ниту со СДС, ниту со една коалиција. Тоа е така и само така и тоа е вистината и ќе ви потврди и Министерството за внатрешни работи. Ќе поднесам повеќе тужби, ќе бидете информирани, пошто ќе поднесам тужба за жртва и ќе поднесам граѓанска тужба против Катица Јанева и Боки 13 за враќање на средства. А може ли да ни дадете коментар на што се однесуваше прашањето на Јовановски, зашто друго има во турбата? Имаше само новини од озгора, магазини, луксузни магазини, пошто си играв мајтап со него, му ставив Луи Витон за мајтап, му ги ставив луксузните магазини за мајтап, му ги ставив парите. Му ја отворив торбата со тоа, ги виде, се изнервира дека се по 50 евра банкноти. Све ќе чуете и се ќе видите. Ништо друго не беше. Тоа е шоумен, глумец. Вам бараше ова 5 минути да прави шоу, ама не успеа. Пошто вистината е појака. Не мога да наблюдам за следење на нашата А што све си заслушавте луѓе? Благодарам.